Реката Тополка по течението од Превалец надолу е загадена и не треба да се користи за капење и рекреација. Ова го покажуваат анализите на Центарот за јавно здравје, бидејќи водата во овој дел има фекално загадување. Водата во Бабуна пак е чиста и може да се користи за рекреација, а бактериолошки е исправна и водата во езерото Младост. Вардар е енормно загаден, не само што не смеат да се бањат луѓето во него, туку не смее да се наводнува ни полето, ниту па добиток да се напојува. Езеро Младост има алги и изгледа дека е матно, меѓутоа бактериолошки е исправно и добро е за рекреација. Базентите низ градов, градскиот базен е добар и исто така ги проверуваме и базените по хотелите. Сега за сега се во ред. Нема загадување. Одејќи надолу, езерото што е кај Кавадарци, исто може да се користи за рекреација. Последната проверка за квалитетот на водата во Велешкото езеро Младост е од пред десетина дена. Мострите кои ги земала единицата за хигиена и здравје од центарот покажале идентични резултати во однос на квалитетот на водата како и при првата проверка. Микробиолошките индикатори покажаа одлични резултати. Матноста и сатурацијата на водата имале исто ниво, со што се потврди и претходната оцена дека водата во Велешкото езеро може да се користи за капење и рекреација. Безбедна за капење и водата во Дојранското езеро. Дојран оваа година спаѓа во втора група бактериолошки, а во трета е по матност и таму се алгите поради жешкото време побрзо се размножуваат и ја добива водата таа матност. Меѓутоа таа не сметана за користење за рекреација, нормално не е за пиење. Иначе нема никаков проблем за бањање во овие води. Од Центарот за јавно здравје велат дека водата од селските водоводи е најчесто загадена со бактерија Ешерихија коли, бидејќи системите не се хлорирани и истата не треба да се користи за пиење.